Може? Почитувани, Ваша Екселенција, госпоѓа Никол Варнс, заменик шеф на мисијата во амбасадата на САД, почитувани колеги градоначалници на општина Конче, Радовиш и Неготино, почитувани командири на противпожарните единици и пожарникари, почитувани медиуми, дозволете ми најнапред да изразам искрена благодарност и особена чест што денес заеднички сме дел од овој значаен настан. Со голема радост ја одбележуваме промоцијата на донацијата на противпожарните возила и опрема, која претставува конкретна и навремена поддршка за нашите општини. Оваа донација доаѓа во вистински момент, особено ако се има предвид дека се приближуваме кон летниот период, кога статистички ризикот од пожари значително се зголемува. Токму затоа, секоја инвестиција во подобрување на капацитетите за превенција и интервенција има непроценлива вредност. Особено радува фактот што донацијата опфаќа современи противпожарни возила, специјализирана противпожарна опрема, заштитни униформи за интервенции при урбани пожари, како и дувалки за справување со шумски пожари. Ова значително ќе ја зголеми подготвеноста и ефикасноста на нашите противпожарни единици, а со тоа директно ќе придонесе за зголемување на безбедноста на граѓаните и заштита на природните ресурси. Во име на општина Штип, како и на останатите општини, сакам да упатам искрена благодарност до Амбасадата на Соединетите Американски Држави за континуираната поддршка и партнерство. Ова не е само донација, ова е јасна порака за пријателство, солидарност и заедничка грижа за заедницата. Нашата обврска останува јасна: да продолжиме да инвестираме во безбедност, да ги зајакнуваме институциите и да обезбедиме сигурна иднина за нашите граѓани. Ви благодарам уште еднаш за вашата значајна поддршка и се надевам дека во иднина ќе продолжиме да градиме успешни партнерства во интерес на нашите општини. Ви благодарам. Добар ден на сите, почитувани градоначалници, почитувани пожарникари и ценети гости. Ви благодарам за топлиот пречек. Чест ми е што сум денес со вас, додека обележуваме значајна инвестиција во безбедност и отпорноста на вашите заедници. Посебно ми е чест што стојам рамо до рамо со мажите и жените кои одговараат на повикот во моменти на опасност. Вашата работа бара вештина, дисциплина и пред сѐ храброст. Денешната донација, овозможена со поддршка на Европската команда на Соединетите Американски Држави, обезбедува возила за спасување, заштитна опрема и специјализирана опрема за општините Штип, Радовиш, Конче и Неготино. Ова се практични средства, но нивното влијание е длабоко. Тие ја унапредуваат вашата способност за брза и ефикасна реакција при шумски пожари и помагаат да се осигуриме дека оние кои ги штитат другите, тоа ќе можат да го прават побезбедно. Сите се сеќаваме на бравурните шумски пожари во Северна Македонија пред две години. Тие беа јасен потсетник колку брзо можат вонредните состојби да ескалираат и колку е суштински важно да се биде подготвен. Тоа е лекција што добро ја познаваме и во Соединетите Американски Држави. Подготвеноста не е еднократен напор, таа е континуирана посветеност. Чекорите што ги преземате овде покажуваат лидерство и далекувидност и ќе направат вистинска разлика кога тоа ќе биде најпотребно. Партнерството е во срцето на она што не обединува денес. Соединетите Американски Држави се горди што стојат заедно со Северна Македонија, додека продолжувате да ги зајакнувате капацитетите за одговор при катастрофи. Работејќи заедно на национално и на локално ниво, градиме побезбедни и поотпорни заедници за сите. Ви благодарам уште еднаш за можноста да бидам тука и за работата што ја извршувате секој ден во служба на другите. Ви благодарам.